Во оваа институција, една од најстарите кај нас во Македонија, кои образуваат ваков профил на кадри, годинава учениците може да се запишуваат во шумарско-дрвопреработувачката, земјоделско-ветеринарната, угостителско-туристичката и хемиско-технолошката струка. Првото пријавување за запишување е предвидено во два уписни рока. Имено, првпат годинава учениците дојдоа денеска на првиот уписен рок, а ќе има време тоа да го направат и уште утре до 15 часот, а резултатите ќе бидат објавени на 30 јуни. Второто пријавување пак е предвидено да се изврши на 5 јули, а резултатите училиштето ќе ги објави на 6 јули годинава. Пријавувањето и запишувањето на завршените основци во августовскиот уписен рок ќе се одвиват на 24 август, а резултатите ќе бидат објавени наредниот ден, 25 август. Ако во двата уписни рока не се пополнат утврдените ученички места, со запишувањето се продолжува до 31 август оваа година. Инаку, денеска го посетивме ова училиште и очигледен беше интересот за струките кои овде можат да се изучуваат, а конкретно на завршените основци на располагање им стојат следниве занимања: техничар во шумарство и пејсажна архитектура, техничар за мебел и интериер, столар, тапетар, декоратер, потоа техничар за фармерско производство, односно лозаро-винарски техничар, техничар за агроменаџмент, градинар цвеќар и келнер, како и месар.